Членовите на Општинскиот совет за безбедност вчера едногласно договорија неколку предлог мерки за решавање на актуелните сообраќајни проблеми во градот, мерки кои ќе се најдат на дневен ред и пред Советот на општина Виница. По претходни консултации со надлежните институции, претседателот на Советот Гоце Ѓоргиев вчера пред членовите на дневен ред ги иницираше следните предлог решенија. Поставување на метални столпчиња на улицата Пионерска од потегот на раскрсницата помеѓу улиците Бел Камен и Маршал Тито. Поставување на метални столпчиња на потегот од полициската станица до крајот на улицата Бел Камен на западната страна на улицата. Поставување метални столпчиња на потегот од Стариот суд на улицата Илинденска до целата должина на улицата Браќа Миладинови, до раскрсницата на улицата Моше Пијаде и булевар Маршал Тито. Промена на режимот на сообраќај на дел од булеварот Бел Камен да биде еднонасочна, поставување на сообраќаен знак на улицата во новата индустриска зона, одбележување на раскрсниците и кривините на улиците во град Виница. Барање за измена и дополна на одлуката за користење на јавна површина во општина Виница. Сите овие предлози се прифатени и доколку и Советот на следната седница се изјасни позитивно по истите, општинските служби ќе преминат на теренска работа. Како дополнителни мерки, кои ги посочија дел од присутните, а кои се алармантни, е решавање на сообраќајниот хаос кај кафичите, како и итна санација на мостот на реката Осојница, кој е пред пропаѓање.